Министерството за труд и социјална политика последниве неколку години со активностите што ги превзема е сѐ поблиску до граѓаните. Ова посебно се однесува на руралните средини, каде што Министерството создава услови и амбиент за задоволување на потребите на жителите од социјалната сфера. При престојот во Облешево, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека во оваа општина се отворени и канцеларии на Агенцијата за вработување и на Министерството за труд и социјална политика. Како министерство и понатаму ќе продолжиме да инвестираме во овој регион и во оваа општина. Изминатиот период имавме низа на проекти, односно отворивме канцеларија на Центарот за вработување, канцеларија на Центарот за социјални работи, дневен центар за стари лица и еве денеска ја отвараме оваа нова современа и модерна градинка. Исто така ќе продолжиме и со низа инвестиции во отворање на детски градинки во општините ширум Република Македонија со особен фокус и на овој крај. Набрзо очекуваме да се отвори градинката во Карбинци. Исто така очекуваме да продолжат активностите во Кочани, во Оризари и во низа други општини. Како резултат на инвестициите на Владата на Република Македонија во зголемување на капацитетите на детските градинки за згрижување на децата од предучилишна возраст, изминатите години е постигнат значителен успех, односно опфатот на деца од 3 до 6 години е зголемен значително, ако во 2006 година изнесуваше околу 12%, денес изнесува над 34%, што е значително зголемување и понатаму со инвестициите кои што ќе ги продолжиме во отворање на нови детски градинки, очекувам да продолжи да се зголемува опфатот за деца од предучилишна возраст во градинките ширум Република Македонија. Инаку, Министерството за труд и социјална политика до сега отвори народни кујни и во неколку рурални средини во источниот регион, меѓу кои е и народната кујна во општина Зрновци, која ја користат десетина лица со социјален статус.